15. Две белбици плескавица, две лепчиња и кисела вода, 1260. Две плескавици, прстрпка од 100 грама, 1780. Шо рачунаш, море? Две порции. Абе, ајде, плескајци чекат онај онде кафе, клај едно кафе за муштерија, но. Не, жешка вода, шо. Слушај, добро што ме фаштат капава да ти кажам. Се мисля. Ам цело лето на плажа не можам, ми мислам дека глата, да ми простиш, ко твоја ќе ми станит. Малион, јас играм шах на плажава, женава нешто читат литература и тој малион тука у песокон и цело време: „Мамо, мамо.“ На жената. „Мамо, мамо.“ Ам на жена ми, таа чита, тој малиот: „Мамо, мамо.“ Ја таман со ламферон да му не правам тат. „Мамо, мамо.“ И велам: „Амор, детено, кога викат, обрни му внимание малу.“ Тој пак: „Мамо, мамо, мамо, мамо.“ Ја: „Шо е, бе?“ „Ам кажи три-четири, бар, мамо.“ И велам: „Па кажи му, бе, три-четири, нек се искапи детено, врукина овде, ќе му заврет, глата ќе му заврет.“ И глата види, добро што ме фаштат капава сега, ќе ми, као балон ќе ми се онади тука, нали. Море, тебе те најде ли некне ти од Струга, три дена те бараше? Ме најде. Но му викам, ја кажи, ако е, ја ќе му пренесам нешто, колеги сме. Не, вика, лично. Не било за пренесвење. Ме најде, дојди, ела, Миле, Струга. Му, абе, ово ли многу важно е. Зошто? Одам на онај мостон, како се вика тој поетине кај шо пеет приказки шо кажуват. Да, струшки вечери. И го гледам со васервагана нешто на мостон пред, му викам: „Шо е работа, бе?“ Ми велит: „Абе, ти знаеш што ти Струга многу подолу е од Охрид?“ Му велам: „Ам добро утро, ам подолу, не подолу, Охрид е три класи над вас.“ Велит: „Не, то бе, велит, пониско е.“ Ам како ниско е? Ми ја покажува васервагана то на мостон ја клал. Му велам: „Како гледаш, бе?“ Ам велит: „Васервага убаво покажува, ама цело време ми се бунит нешто.“ „Е, шо е работа?“ Велит: „Како може Дримон Свети Наум да изират и низ езерово и овде да истеквит низ Дримон?“ Вика: „Тоа мора да имат пад езероно и овде да е.“ И му велам: „Море, абе, шо си правиш вакви физички работи ти?“ Му велам: „Абе, то се струја, му викам, тој е од струја.“ И тој ми вика: „А порано кога немало струја, како било, елит?“ И сме, едно време ме замисли, па се велам, сигурно на батерија имат работено нешто. Дај бе то кафено, ајде. Се може, има право човекот, да знаеш. Имат право, дај ќе ти истечи то кафено, да. Ајде. Ај. Лајче, клај му, бе, лајче, види го, шо. Шо си? Ем така, ајде. 2 сата кафе човек не може да доведе. Добро, бе. Ево. Што направи, Ево, бе? Господине. Повелите. Добро е? Од кај знам дали е добро, те чекам 2 сата. Чекам, пробам. Добро ли е? Вие не се нормални. Батка! Шо бе сега, шо е работа? Шо не чините? Добро бе, вие имате ли мозок? Охрид мозок бараш. Овде сме повеќе на пастрмка, на ти работи, рипче, нешто да касниш. Бе, не ми се фолира, бе, на што личи ова лажичево изгризано, некој го џвакал ова, бе. Ти ми го носиш мене, како добро, бе? Добро, бе, пластика е, се перит. Опрано е, шо здисвите, бе, вие? Еднуш ќе дојдеш овде, мислиш ти све нови лајчиња ќе клаваме ние. А не ти чини магла, ајде, ева го. К15!